Обезбедување локален фонд за кофинансирање и предфинансирање проекти и студиски посети и вмрежување од соседните земји, приспособување на спортските терени за лицата со посебни потреби, вработување на млад, едуциран кадар во бизнис секторот со финансиска помош и поддршка на стартап бизниси, реконструкција на училишта и набавка на опрема во кабинети и лаборатории. Тоа се дел од приоритетните проекти, кои произлегоа од граѓанскиот сектор, на првата сесија од Граѓанскиот форум, кој синоќа се одржа во Домот на АРМ. Идејата и целта на овие граѓански форуми е всушност да граѓаните одлучат кои проекти се приоритетни во општина Струмица во четири претходно изготвени стратегии и акциски планови. Ова е проект кој што се имплементира во соработка со општина Струмица и со Центарот на заедницата на Струмица, а финансирање од Фондацијата Отворено општество Македонија. Она што е важно за граѓаните е што оние приоритети кои што ќе ги одберат ќе бидат финансирани од страна на општината, но и од проектен фонд кој што е во рамките на овој проект. Тоа е во висина на 45.000 американски долари, од кои што половина се од Фондацијата Отворено општество, а половина од општина Струмица. Целта на денешната средба е од многуте проекти кои што се предложени да се одберат, граѓаните да одберат 8 до 10 најмногу, а на следната сесија, на втората, ќе видиме кои од тие 8 до 10 се најприоритетни. Сите проекти се приоритетни, но мора да видиме кој ќе се финансира и кој всушност е најважен за граѓаните. Утврдените приоритетни проекти општина Струмица ќе ги имплементира во периодот 2015-2016 година. Целта на форумот е зголемување на учеството на граѓаните во процесот на донесување на одлуки на локално ниво. Граѓанските форуми во општина Струмица ги имплементира Фондацијата за развој на локалната заедница Штип со финансиска поддршка од Фондацијата Отворено општество Македонија во рамките на проектот Општина по мерка на граѓаните.